Грчките земјоделци наместо да ги прекинат, ги интензивираат протестите и блокадите. Наместо досегашните блокади од два пати по 2 часа, сега веројатно ќе започнат со 6-часовни блокади на улици, автопати, пристаништа, гранични премини. Ова го најавија земјоделците кои имаат состанок во близина на Лариса, додека пак оние другите од Солун сѐ уште се договараат кои ќе бидат нивните следни чекори. Се очекува во следните часови да постои јасна слика и официјално соопштение за блокадите во следните денови. Инаку денеска од 11 до 13 часот блокирани беа граничните премини со Македонија, Албанија и Бугарија, а според соопштението од Автомото сојузот на Македонија на граничниот премин Меджитлија, од 18 до 20 часот сообраќајот беше во целосен прекин при влез и излез од Грција. Земјоделците веројатно ќе ја добијат поканата на грчкиот премиер, сѐ додека целосно не ги повлече измените во Законот за пензиско и здравствено осигурување. Доколку Ципрас реши од нула да разговара со нив, тогаш тие ќе одговорат позитивно. На грчко-бугарската граница, пак, која вчера беше неколку часа затворена, за влакно беше избегнат посериозен инцидент, откако еден бугарски државјанин им се спротивстави на земјоделците и сакаше да ја помине границата. Протестите на земјоделците започнаа минатата седмица, а од ден на ден се зголемува бројот на земјоделци кои излегуваат на блокадите. Во блокадите низ цела Грција учествуваат над 10.000 трактори на над 60 локации.